Во крепоста на волшебникот Тарара, кој е еден минут добар, а еден минут лош. Веќе била ноќ кога шеќерното дете го чуло грубиот глас на арамијата Црна Шубара. „Еј, станувај, доста е спиење.“ Кога излегло од длабокиот џеб, детето отпрвин не можело да гледа во темницата, но полека очите му свикнале. Биле во некој камењар. Недалеку од нив стоела нема црна крепост, бледо осветлена од месечината. Црна Шубара го стиснал шеќерното дете за рака и почнал тивко да говори. „Слушај ме сега. Онаа крепост е домот на волшебникот Тарара. Крај вратата има една мала пукнатина во ѕидот. Ти ќе се провлечеш внатре, ќе поминеш низ една црвена, низ една зелена и низ една сина соба. Во сината соба ќе видиш илјади златни ламби, а меѓу нив една стара црна ламба. Таа ламба ќе ја земеш и ќе ми ја донесеш. Само бесшумно ќе одиш, да не те чуе волшебникот Тарара, зашто тој е најчуден волшебник на светот. Еден минут е добар, еден минут лош.“ „Јас тоа не можам,“ рекло шеќерното дете. „Што не можеш?“ ги покажал забите Црна Шубара. „Не можам да крадам.“ Црна Шубара се лутел, крцкал со заби, заплашувал. Шеќерното дете не сакало да ја донесе ламбата. Најпосле, арамијата се сетил како да го излаже детето. Дури во неговите очи светнале солзи. „Слушај ме добро, мило детенце. Јас сум сиромав човек, имам куќа и деца, немам ламба, ноќе седиме в темница. Волшебникот Тарара има 1000 ламби, нови, златни. Нему и не му треба старата ламба, а моите дечиња ќе видат ноќе светлина.“ Црна Шубара толку плачел што и шеќерното дете заплакало. И се согласило да оди во црната крепост и да ја донесе старата ламба. И сторило се како што рекол Црна Шубара. Влегло низ пукнатината на ѕидот, ја минало црвената и зелената соба и дошло во сината соба. На вратата застанало, зачудено од многуте убави златни ламби. И одвај ја забележало старата ламба, за која му говореше Црна Шубара. Кога ги подало рацете по старата ламба, некој викнал зад него. Исплашено се завртело. Пред него стоел волшебникот Тарара со долга брада, три пати опашана околу него. „Кој си ти, дете, и што бараш?“ прашал волшебникот. „Сакам да ја земам старава ламба,“ одговорило детето. „А знаеш ли ти дека мојата волшебна сила е во таа ламба?“ „Не знам, Црна Шубара ништо не ми кажа.“ Кога волшебникот Тарара го чул името Црна Шубара, ги крстосал рацете и рекол: „Шахта, бахта, дур, дум, дум! Црна Шубара нека биде овде!“ И на најголемо чудо на шеќерното дете, пред волшебникот се створил Црна Шубара. Тогаш Тарара станал лош и рекол: „Биди, арамио, камен, не ќубур, не мраз.“ Црна Шубара се здрвил. На мустаќите му виснале мразулци, лицето му се смрзнало. Потем Тарара беснеел, го правел арамијата и суво дрво, и скршена тула, и верверички опаш, но лошиот минут брзо прошол и Тарара станал пак добар. „Шахта, бахта, дур, дум, дук,“ рекол волшебникот. „О, Црна Шубаро, биди пак она што си бил, човек!“ И од опашот на верверицата излегол Црна Шубара. Волшебникот го облекол во злато и му створил најубави јадења. И кога Црна Шубара го допрел првиот залак до уста, минал еден минут и Тарара одново станал лош. Тој рекол нешто и Црна Шубара за малку не се задавил, зашто Тарара слаткиот залак му го претворил во жаба. Минутите брзо минувале. Црна Шубара бил облечен ту најубаво, ту станувал некоја смешна птица или непозната риба. Наеднаш Тарара го претворил во голем слон. Шеќерното дете се исплашило и пошло назадечки. Така одејќи, стасало до ѕидот и удрило во старата ламба. Таа се откачила од клинецот, паднала на под и се распарчила. И наеднаш сѐ се изменило. Место да се во големата крепост, тие стоеле во сламена колиба, слонот станал црна шубара, а волшебникот Тарара не бил веќе облечен во црвена свила и свилени гајтани, туку во стара кошула и уште постари панталони. „Е, готово е,“ рекол тој. „Волшебната ламба се скрши, мојата волшебна сила се изгуби. Дојдов овде од градот Ненајдам, а сега ќе одам во градот Неврат.“ И бедниот Тарара пошол кон далечните сини планини. Црна шубара го испратил со поглед и ги набрал веѓите. „Така е. А јас сиот живот сонував да ја украдам волшебната ламба. Сега не ми останува друго, туку и јас да појдам некаде.“ Пошол и тој. Шеќерното дете останало само и, како било слободно, пошло по трета врвица да ја бара шумата во која некогаш сите пееле за да го ослободи славејот.